Добро дојавте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски. За промените кои што следуваат во За или против, токму ќе зборувам со Ленин Јовановски, бизнисмен, моторџија, криминолог. Добре деде. Добро ве најдов. Ленин, како интелектуалец, како би го оценил македонското денешно општество во превод? Како ја утнавме вака и како дојдовме до ова деređа до која што сме? Па, утката очигледно секогаш доаѓа од оние кои што се одговорни да се грижат за да функционираат нештата во општеството на правилен начин. За жал, долги години од кога оваа власт дојде, ја памтиме по мотото «Нема правда, нема мир». Многу работи видовме дека стана многу полоши од колку што беа предходно. Ниту видовме правда, ниту видовме мир, ниту видовме некакви финансиски бенефити. Единствено што ќе остане во сеќавање е европски пат, без при тоа да се направи нешто повеќе за да се фати тој европски пат, и европското знаменце кое што на очиглед на сите се злоупотребуваше во интерес да си ги спасат собствените криминали, за да можат да профитираат, за да останат подолго на власт. И сето тоа ги доведе граѓаните и целото општество во една незавидна ситуација, залажувајќи го целиот народ со тие датуми за преговори со Европската Унија, кои што никогаш не се случи, кој знае кога ќе се случат, направија се Европската Унија да не ни даде датум, без разлика што устата им беше полна со тоа. А ако го гледате нивното практикување, сем разнепитување на она што е македонско, особено на штета на македонците, на македонските национални интереси, за да се задржат подолго на власт, направија такви одстапки, направија такви состојби во држава да македонецот како етнос е во собствената држава, која што е една единствена, и на место кај што е бил само признат македонскиот народ, да се доведеме во прашање дека се оно што кажуваат, бетониран идентитет, име, меѓунационални односи, подобрување, гледаме дека ништо од тоа нема и дека оние тензи и оно што помалите етнички групи, особено најголемата албанската, го има се уште истиот наратив и понатаму е апсолутно незадоволна од сето оно што се случува тука во Македонија. И само да напоменам на што мислам, да не бидам. Значи, химната, знамето, нивната незапирливост во иницијативата да се прифати се што е антимакедонско, значи не се покажа како наши добри сограѓани, како добри соседи во местата на кои што живееме, да не остават нас македонците да си ги заштитиме нашите национални права, а од друга страна знаеме колку се осетливи кога се работи за она што е нивно право. Така да сметам дека ако еден период помисливме дека ова е, дека пред неколку години допревме некакво дно и дека целиот систем беше нарушен до таа мера, од година на година гледаме дека од лошото секогаш има уште полошо. Ја спомна она патетична флоскула «Нема правда, нема мир», на која што се возеа во она шарена еволуција, револуција, како и да, ја викам дееволуција, во која што Македонија од држава стана протекторат, а оние учесниците од луѓе стана мајмуни. Но се случи тоа што се случи, за да онаа која што беше главната, ја носеа и по мајчки Катица Јанева, ти се верувало или не, од денешна гледна перспектива многу смешно изгледа, но ја носеа на мајчки «Нема правда, нема мир», извикува, за да денеска таа е во затвор,
ај што работи кај синоти, иако не смее да работи, туку се најде и на американската црна листа. Од друга страна пак Бели, поранешниот амбасадор, се шеташе со неа, буквално ја држеше за рака низ истото тоа сео. Сите работи паѓаат како кула од карти, оние стаклени нозе кои што беа одамна не се ниту стаклени, но еве Катица Јанева нема правда, нема мир, е во затвор, настрана што е на американските црни листи. Како гледаш на оваа ситуација така? Изненадувачка за многумина или не? За мене никако, да. И за оние кои што од почеток ги следат состојбите, ништо не е изненадувачки и она што се случи со тоа фамозно СЈО се види уште во стартот дека е промашена работа, особено со јавниот обвинител кој што го знаеме каков и знаеме како заврши. И тогаш кога ние зборувавме за дефектите кои што произлегуваат од тоа јавно обвинителство и дека тоа е дефект и на самиот систем, некој тоа не го разбираше и сега треба некој да му покаже, односно за жал, сето тоа удира по нашата, да кажам, генерално и како национална безбедност, можам да кажам, и како обштество, нешто што не смее воопшто да се случи и нешто што е на очиглед на сите. Меѓутоа, ги знаете перјаниците, читав баш денеска еден стар статус и од Сашо Ордановски, каде што со хвалоспеви зборува за Катица Јанева. Сите ние што зборувавме против незе, не нарекува со погрдни зборови и така натаму, да сега истите тие луѓе, како него, пошто се повекеми на кои што стално се појавуваат, без срам и перди и понатаму излагаат и му кажуваат на овој народ што е правилно, наместо кога ќе промашат такви работи, да се засрамате никогаш повеќе да не зборуваат повеќе, да. Ние ги имаме се уште во медиумите каде што го креираат јавното мислење и сето тоа на штета на македонскиот народ. Знаете што? Американците, кажав, американците, Америчката политика и действување и службите и генерално, сите тие што се докажаа во изминативе децени, години, стотици, можда дека се најпаметните во своето работење и нивниот систем само лаик и глупав човек не може да го примети. Е сега, првично што прават во реализација на своите цели, бираат глупави или луѓе кои што се без срам, како што, нели, се кажува, Фройд, тоа мислам Фройд, тим, том на глупост, дека ако недостаток на срам што имат и тие токму ги бира такви, ако ги видите и Катица Јанева и председателот наш и премиерите, ќе видите дека се одбрани во одреден момент да спроведат одредена агенда. И кој е системот на функционирањето на американската политика, дипломатија, разузнавање и така натаму? Тие, значи, од кога ќе најда таков човек, му ја влева довербата да се осеќа семакен, да почне го потикнува да направи дури и криминал. Значи, тие криминали што им ги наоѓаат сега и задна црна листа и воопшто што нашиот правосуден систем евентуално би процесирал или би нашол нешто од тоа, се потикнати токму од нив. За да ги И така. И сега тие прават одреден договор со одреден дипломат, го спомнавте Бели вие, и тој дава одредена подршка, се договара и тие се многу самоуверени. Еве, Америка стои позади нас, никој ништо не ни може. Меѓутоа, криминалите нивни ги имаат во секој момент, ги чуваат во фиок. Да. Во даден момент, кога еден дипломат ке си ја заврши својата мисија и заминува, доаѓа друг дипломат кој што после им кажува, јас со ова немам ништо. Так. Тоа може би сте се договарале предходно, меѓутоа, ние спроведуваме сега не нешто друго. И по потреба, потоа ги вадат тие документи или кривични, некакви пронајдени кривични проневери или било што, и ги
процесуират или ќе им шепнат на органите кои што треба се погрижат да направат нешто, или еве вака ќе посочат и ги ставаат на црна листа. И они тука си ја завршиле својата работа. Штетата што ја направиле тие луѓе на, на нашето општество и на нашата држава, на американците не им значи ништо. Не, едноставно, нивната цел се исполнува, а колатералата за нив е неважна. Ке подсетам тука на Медлин Олбрајт, кога ја прашуваат за инвазијата каде што се 500.000 деца загинати, кога ќе прашаат дали вредеше, таа ќе рече да, вредеше. Замислете каква рамнодушност спрема 500.000 деца загинати, колку тие не им, не им се битни колатералите, последиците, дури кога станува убиство за деца, за да ја достигна својата цел. И тука многу се разликуваат од руската политика и дипломатија, каде што во руската дипломатија и политика има малку повеќе емоции, и тука може да шириш руско влијание. Да кикснат. Ќе рече. Добро, да. Не, само правам една споредба, зошто так. Американците се многу по посилни, по паметни, да кажам, во остварувањето на своите цели. Подобро играат играта без скрупули. Подобро ги тераат другите да играат нивната игра. Тие да. не играат. Тие очекуваш ли тие... еден дечко од Муртино да биде следен на тие црни листи? Ќе ти изненади? Ништо не може да ме изненади, заради тоа што, меѓутоа, видете колку се слабостите на нашиот систем, и правосуден, и правосуден систем, каде што видите што се случува. Одамна е веќе еден градоначалник на политичка партија ставен на црната листа, мислам на Мерко. За сериозни коруптивни дејства. Да, тој и понатаму си обавува градоначалничката функција, и да никој, ни еден орган кај нас на укажувањето на State Department-от или агенцијата, или како и да се вика тој оддел што ги става на црна листа како непожелни заради сериозни коруптивни дејства, за кои што самите потврдуваат дека имаат јаки аргументи, ја верувам во тоа, бидејќи американците никогаш не се шалат и не блефираат кога ќе кажат дека за некој направил одредена корупција, тие сериозно имаат аргументи и веројатно им се кажани на некој од нашите. Меѓутоа, гледајте колку е глув нашиот правосуден систем кога станува збор за фактор од политичка партија. И сега, за да бидат нештата посмешни, му наоѓаат, му поведуваат постапка за некаква погрешна процедура во назначување директор на школа во некој си село Лабуништа. Так. Од една страна имате сериозен аргумент, каде што ако веќе немате или ако не ви кажале, побарете, американците ни се наши стратешки партнери, нели, со кои што соработуваме, и ќе ги даде оние аргументи кои што, кај што нашле сериозни коруптивни дејства на одреден политички функционер. Меѓутоа, имаме ваква смешна ситуација. И тука ни кажува правосудството на какво дно е, и оттаму не може да не, да не не загрижува и да не не уплашило сите нас нешто што го зборувам многу одамна за случајот така наречен 27-ми, за уставобранителите или неправедно судените или било на тоа што се случи во собранието, каде што целата законска регулатива и закони се прекршени, работено е по диктат за да се заплаши целото население, дека ние, еве нас ни се може, ако сакаме ке седнеме пред екран, ке се избереме 15, 20, 25 луѓе кои што сериозно ке ги обвиниме, ке ги стрпаме у затвор по 20, по 15 години. Ке ги обвиниме за тероризам. Зашто сакаме ке го направиме? Да. И јас, кога зборувам за тие пресуди,
Секогаш кажувам дека тоа е рак рана на системот и тоа е стравот. Тука Македонија паѓа и заради тоа Македонија не може никад со такво судство да влезе во Европската Унија. Тука се нашите грешки. А ние како граѓани мора да сме загрижени. Како дозволивме и зошто тоа ни се случи? И не можеме слепо да гледаме на тоа, бидејќи за мене највисоко прашање, од највисок приоритет, поголем, може би некој погрешно ќе ме свати, ама за мене е тоа така, тоа е моје лично мислење, проблемот со затворените на 27 е поголем проблем од промена на името. Тука државата се скрши. После тоа, тие беа злоупотребени за да помине промената на името. После тоа, се што се случува е последица на еден таков настан. Значи, не велам дека нас, да не бидам исто погрешно разбран, дека во нашето правосудство нема квалитетни суди, квалитетни обвинители, има умни луѓе тамо, има професионалци, има луѓе кои што најсовесно си ја вршат својата работа. Меѓутоа, пак ќе кажам, овие што се без срам, се бираат на такви места да ги извршат прљавите работи и истото, кога јас зборев за Вилма уште многу порано за обвинителката, кога кажав дека на шега, дека многу брзо ќе дојде време кога ќе биде елиминирано таму, заради тоа што таа со својот кредибилитет ја заврши работата и таа веќе мора да е за отстрел. Јас се нашалив тогаш дека причината ќе биде дека презимето, заради тоа што асоцира на руско влијание и недозволиво е една обвинителка да носи такво презиме, тоа се случи. Оттаму може да се случи, знаете, вие не знам, пратите како новинари, колку функционери, премиери, градоначалници, министри во Хрватска се позатворите, колку се и тука и во нашава држава, кој ќе земеш дека јавниот обвинител кој што беше избран за да надвор од, да кажам, редовниот судски систем направи некаков ред, тие во затвор, кога првиот човек на државна безбедност тие во затвор, кога ти имаш градоначалници на црна листа, кога имате министри по затвори, генерални секретари, и тоа нема да престане, тоа ќе има се уште луѓе кои што ќе се појавуваат тамо. Најчесто луѓе кои што ги поврзуваат, како и сега со една градоначалничка, нешто што си прават повеќе бајрам на паметот, дека има некаква западна поддршка, паѓаат како крушки заради коруптивните дејства кои што им се ставаат на товар. Така да очекувам дека многу бргу, а и овие гласноговорници како што ги има некои портали кои што еве гледаме даваат простор да плукаат против се она што дава и малку надеж дека можеби нешто ќе тргне напред од кој ќе се сменат работите, значи тие нивната улога гледаме како еден по еден на некој начин се политички диск квалификувани, меѓутоа и заради својот, заради некои свои криминални деанија, се во некои судски процеси. Очекувам многу наскоро, исто во тие, како го викаат, не знам, Нимфомакс, не знам, и тие мечки ни измети што се тамо, дека набргу, еве, да не испадне дека не сум кажал, пак е ко повторам, не кажа дека сум го кажал меѓу првите, набргу еден поранешен политичар и функционер и еден актуелен која што е женско, дека очекувам набргу во еден нареден период да се соочат со слични обвиненија. Во најава. А што мислиш после 8 мај ќе се менуваат работите околу уставобранителите, околу она што се случи на 27-ми. Тие не сакаат милостина, тие се мажи, абсолютно, но сакаат обнова на процесот и фер судење, конечно да видиме, ќе видиме кажува, конечно фер судење во Македонија. Тоа го кажувам од првиот ден. Не можете вие да амнестирате некој за нешто што не го направил. Так.
Значи, нив им треба да, ако веќе направиле и има одредени докази за тоа што го направиле, повеќето ги видовме на телевизиите од каков карактер се тие прекршувања, секој да си одговара за она што го направил, пошто секој е маж. Ако си маж да удриш, ако си маж да скршиш, ќе бидеш маж и да си одлежиш, ако со тоа си го прекршил законот. И ќе лежиш за тоа. Меѓутоа, кажав, нема поголем приоритет, ако сакаме да ни тргне државата од дното кон нешто малку повисоко, треба да се реши тој проблем без одлагање и веднаш, да им се... Веднаш прво треба се донесе одлука, не знам како, ќе си ги направат. Еве, гледаме дека сакат европско знаменце нека стаат, сакат нека изгласат у парламент, нека сменат закон, нека направат било што, тие треба се ослободат веднаш и да се повтори процесот и на тој процес, во тој процес да се види кој што, каква улога имал и тие што го смислиле да биде вака, ако прекршиле, очигледно прекршиле одредени закони, да си одговарат тие што ги прекршиле. А овие кои што се сега по затворите, да одговарат за тоа што го направиле. Бидејќи, видете, адвокатите што ги бранеа се многу свесни за сето тоа што се направило таму. Тие прво треба да се исконсултираат и тие најдобро знаат колку биле игнорирани и колку без докази и факти им се ставени на товар работите кои што ги теретат. Страшна една работа да направиш такво зверство на луѓе. Значи, во поновата историја на Македонија такво нешто не е запамтено. Значи, ваков процес може би бил за време на фашизмот, кога сме биле под бугарска окупација, може би да имало некакви слични процеси. Овие срекнено остана... 49-та до тогаш. И после 49-та, после кога завршува Втората светска војна, кога во Македонија се прават разноразни стрелања, политички ликвидации, затварања на се она што подразбира интелигенција во Македонија, кога и всушност Македонија е обезглавена. И сега, после толку години, кога полека-полека почнува да се враќа и почна да македонецот да се осознава во вистинска смисла и да се бори за нешто што е негово, повторно се направи еден политички скандал кој што го закјуте македонскиот народ и го стави во страф, така, за да молчи и да премолчи све понатаму што ќе му се случува. Значи, зборуваме за луѓе кои што од причини да бидат ли на власт, да од причини да имаат одредена финансиска корист, так, направиле таква штета која што е многу тешко поправлива, ќе кажам, не дека не е, меѓутоа е тешко поправлива. Најлесно е на секој од надвор да најде внатре слаба карика и да ја употреби или да ја злоупотреби и после да каже, еве, вие тоа си го подпишавте, вие си го направите. Сами си го направите. Сагаме на една паралела да направам и што ќе се поврзе со она што го зборевме, зошто оние кои што добро соработуваат после и настрадуваат, тоа не е од сега. Уште кога се освојувал Цариград, тогашниот султан, ги подкупил трговците од градот, да, за да му ги кажат портите, да, слабите точки од каде може најдобро да влезат. Огромно злато им дал и влегол и го освоил Цариград. Знаете што направил после тоа? После тоа ги ликвидирал, им ги отсекол главите и ги закопал со златото. Значи, не му било проблем што тој ги платил и дека сакал парите да си ги врати назад, него ги закопал заедно со златото што им го дал. И кога го прашале зошто направи вака, тие толку ни помогна, го освоивме Цариград со нивна помош, тој многу јасно и гласно кажал: кога тие ова му го направија
на собствениот народ, на собствените луѓе, замислите утре нас што би ни направиле. Така да, тоа се, да кажам, некои постапки на големите умови или големите држави кои што учат од таквите случаи кои што се случиле во минатото и ги смета за квалитетни, продуктивни и се уште применливи. И не случајно тогаш кажа, ако не може да се договорите со тие осумината што се случи, ние ќе го направиме тоа по балкански начин. Значи, тие... Балкански манири, да. Е, така. Така да, сакам да кажам дека една од првите и најзначајни работи, ако тоа се запостави, јас верувам дека за многу скоро време ќе немаме воопшто држава. Луѓето мора да се ослободат веднаш, да не страдат веќе ни луѓето, ни семействата и на нас, граѓаните, да ни се влее доверба дека утре нам никој ништо така нема да ни направи. Знаеме во минатото дека се правеле политички пазари, конструкции, уцени од прислушкувани разговори, од снимки, од сликања, од сето тоа. Се одземал бизнисот на луѓето, им се одземал од политичари кои имале моќ за да ги уценат бизнисмените и да им го земат. Жените им се земале за да се задоволат некакви, што знам, первезни сексуални потреби, одредени моќници кои што политиката им ја дала таа моќ. Значи, не само јас, еве и овие американците, сето тоа, службите што работат тука им е познато, кој го правил, како го правил и што го правил. Значи, со години наназад, каде што граѓанинот и бизнисменот и семејството ја губи довербата во системот и во страв само седи и вели, леле, само мене да не ми се случи ова. Не може да се дава толкава моќ на ниједен и сега ние да ги секоја нова власт да имитира некој предходник и да толку брутално крадат. И сега гледате, што имам исто, само уште ова ќе го кажам, па ќе заш. Значи, веќе го имам спомнато. Толку брутално крадат, крадат многу, незаситно, за да не лежат после во затвор. И имаме добри примери, каде што оние што имаат многу пари, за нив не важи ни суд, не важи ни затвор и тие лесно поминуваат. И тоа е добар пример, под наводници, даден на сите овие политичари што се сега да го прават истото, заради тоа што функционира неказнивоста на појакиот. А додека некој, дали ќе удри шамар, дали ќе украде 10 ке бабчиња, дали, не знам, од немање ќе украде и некоја сума на пари од за да преживе, значи тие страдаат најмногу за разлика овие кои што ги штити имотот и парите кои што го стекнале со тие кражби. Мислиш дека за тоа се случува овој очајнички крик, да речам, на власта на заминување кој што треба да биде техничка влада во превод 250 милиони евра за хеликоптери, коли на лизинг се купуваат на заминување, исто така 50 милиони евра мира за некаква си гасна централа од која што реално и нема потреба, некој ги наплаќа сега на крај колку што може услугите, приказката за рушветот, митото и тендерите, повторна сцена. Тоа е нешто што континуирано трае. Лоша навик. Меѓутоа, како што кажав, немањето усул, срам и перде, значи го прават да биде тоа брутално. Затоа кажувам дека таа кражба е немилосрдна и брутална на пред очите на сите и они немаат гајле. Значи, они се сигурни дека може да кидат во Дубај, кидат ли на Косово, кидат во, ки избегаат некој во Русија, негде кај што ќе сметаат дека ќе бидат недопирливи, дека нема да одговара за тоа што го направиле, а ќе има доволно многу пари да си ја купат мирот и слободата. Или ќе чекаат да им застарат некакви дела, или воопшто нема да имаат ни потреба некогаш повеќе да бидат тука. Па видете вие што све се направи за да се задржат на власт. Значи, какви се неостапки се направија за да останат на власт, каде што се покажа дека власта е многу сладка. Значи, тие да има своја јас, еве, јас ќе го споменам
И овој сега не знам како не му е срам да се кандидира повторно за председател, Стево Пендаровски, кој што многу пати е фатен во лага, каде што лаже, зборува, убедува, па после ги менува изјавите, па наоѓа некои други оправдувања, и тој сега без срам и перде повторно се излага пред граѓаните. Па јас кажувам, ова сега со избориве ќе биде референдум или ќе биде процент да видиме колку глупави луѓе живеат во Македонија, што не знаат на очиглед, не ги гледат работите која некој упорно ги лаже и без срам и перде повторно ја бара нивната доверба, или ќе покажат нешто, ќе побарат некој нов ветар, нешто да се промени и да се направи поинаку. Пошто со вакви луѓе кои што лажат и немаат никаква одговорност за кажаното, не може да очекуваме дека утре ќе направат нешто квалитетно. Значи, тие на неколку пати собствените зборови ги газат, собствените принципи кои што ги кажувале, каде што со тоа сакале и креирале одредено јавно мислење и добиле некоја солидна подршка од мнозинството граѓани, и видете сега што се случува. Тоа е толку видливо, толку препознатливо, толку е достапно да може тоа да се види, да мислам дека, ајде ке речам, знаете што, ке го оправдам председателот. Во мандатот, додека председателствувал, или пред тоа, лажел, па добил мандат, па морал нешто да направи надвор од своите принципи, да удоволи дали на партијата, дали на владата или било што, и ајде ке го ставам тоа во нешто што за него е разбирливо, или јас ке најдам некое разбирање за негови постапки, пошто е должен да одработи нешто. Меѓутоа, со кој памет повторно се кандидираш? Си ги направил глупостите, окей, кажи, ви заблагодарувам за досегашната доверба. Тргни се, скри се, никад више не се занимај со политика, ниту да бидеш, како овие што ги спомнав, некои така наречени новинари кои што се без срам и перде, кои што упорно се обидуваат да креираат јавно мислење на основ на пропаганда, на лажни вести, на убедување кое што очигледно не држи, бар за нас некои што се сметаме можеби за поинтелигентни. Ја не очекувам дека кај цел народ и сите ќе можат да препознаат нешто, особено луѓе кои што се интересираат за политиката, ја следат политиката, го учеле тоа или се во некои структури каде што имаат можност да добијат некакви по-сериозни информации. Разбирам дека тие може би можат да бидат, да кажам, излажани. Ама не може, ако ти излаже еднаш, ајде, втор пат, трет пат и на овие лаги нема крај. Так. И веќе стварно велам дека овој пат само оние еве и прифаќам. Да. Лојалното членство, не знам. Оние што имаат личен интерес, во ред. Што наплатиле. Да, ама сега не можам да ги сватам ни овие луѓе во кои што на пример велат не излагам на избори. Како ти очекуваш нешто да се смени? Како ти очекуваш нешто да има овакво да придонесеш кон нештата во Македонија, да, ако седиш дома и само критикуваш. Немаш право да се буниш. И сега, демек, тие биле паметни, интелигентни, не сакале да дадат. Па излези, шкртни го ливчето, ако не, напиши се ти, за следниот пат ке те прочита, некој може да ке те бира. Исто кое кои овие маливе партии, кои што стварно не знам кој им е улогата нив, поготово вакви кризни моменти, каде што крвари државата и каде што треба да се воздигне, да се појавуваат со некакви амбиции дека ќе земат нешто. До так, толку ли не разбираат политика дека само штета ќе направат? Добро, како и некои председателски кандидати. Исто кажам. Навреда на интелигенцијата и онаа приказката што ја спомена ти еднаш, ако ми изважеш срам да ти е, два пати срам да ми е, некој те лажи 1000 пати, што тогаш да зборуваме? Имаме уште многу теми за отворање, ќе зборуваме за парламентарните избори, за председателските избори, за она што не очекува со нас е Ленин Јовановски. Се враќаме по кусиот блок реклами. Останете со нас.
Се враќаме во за или против, мој гостин е Ленин Јовановски. Ленин, кажа за кого не би гласал на председателските избори, но еве, кој е твој фаворит на овие избори? Апсолутно Гордана Силјановска. Од овој избор нема што да зборуваме у затворени форми, кажав и во Обланди. Значи, апсолутно мислам дека од оваа понуда за избор на председатели, она е фаворитот и не се сомневам и дека ќе победи на овие председателски избори, од причина што имавме можност да го видиме незиниот капацитет, начин на размислување и она што значи, како да кажам, независност во ставовите кои што ги кажува. Значи, тоа е добро за еден председател, да прво е правно подкован, да разбира, има доволно искуство да не може да биде манипулирана од ниједен политичар. Моје гледање на работите е така, и дека и најмногу од ова предизборие што ми се допадна, е тоа што го зборувам со години наназад и повторно ќе го спомнам, истото размислување е она што е моје размислување за 27-ми. И од тука се треба да почне. Тоа кажа дека тие луѓе треба да се на слобода, ако таа како професорка по право, која што многу добро ги познава законите, гледаме значи, од нејзините настапи, дека навистина ќе почне нешто од тамо и ќе биде доволен авторитет, бидејќи има минат труд позади себе, се работи за сериозна личност, дека како авторитет ќе се наметне и над партиите, и над владата, и над парламентот, и ќе биде послушана кога ќе дава одредени корекции, упатства или таму. Јас го имам тој впечаток. Никогаш не викам дека може би Македонија нема некаде подобри личности и за председатели, и за други функции, меѓутоа кај нас еве кандидатите се тие, кои веќе директно ме праша, го одговарам тоа. Мимо на сето тоа, значи нек мене барем, не може никој да ми залепи сомнеш на мојата силна национална патриотска определба. ВМРовското во мене, значи она вистинското ВМРовско, дури и да ме нарекуваат националист, воопшто не ми пречи. Да не ми кажуваат никој од моите или пријатели или познаници или непознаници тамо вадат некакви снимки од предходно, што било, како било, некој човек кај бил и што бил. И јас тоа воопшто апсолутно го отфрлам како некаква причина или оправдување во една ваква сложена ситуација на Македонија, ние да се играме и да не избереме ваков кандидат како што е Гордана, а да избереме некој од другава понуда која што според мене е видена и далеку е под квалитетот кој што се препознава кај Гордана. Секоја чест на сите кандидати, сите си имаат одредени врлини, вредности, не спорам тоа, меѓутоа Гордана по својот квалитет и добро е што има и поддршката на најсилната партија моментално, бидејќи и мене кога ме прашуваат, секогаш кога кажувам тоа, да се одлучиш да се кандидираш за председател, а да немаш поддршка од една од двете најголеми македонски партии, само декор и може би спотер или да направиш нешто за да направиш некому штета, се едно дали на едните или на другите, значи да ги помешаш лончињата за некого. И тука пак ќе кажам, ние не сакам да ми зборуваат дека некој ја сака Македонија, а да не му е јасно што треба се да се направи сега во моментов за Македонија. Дека ние македонците конечно треба да се сплотиме и да го гледаме нашиот интерес, наспроти другата понуда
што се има. Така. Не викам дека ова е совршено, не викам дека е тоа што го очекуваме. Јас и мојот став и предходно бил кажан од секојаш јас, партиски функционери и луѓе кои што треба да бидат на државнички функции ставени, правам разлика. И воопшто не сакам и поддржувам повеќе да бидат на функции ставени луѓе кои што не се толку партиски и партиски заслужни, туку тие нека си останат во партијата, партијата нека ги плаќа пошто им се добри и квалитетни тамо, меѓутоа вамо кај што се бара државнички, кај што се бара дипломатија, кај што се бара министри и директори, апсолутно треба да се гледа професионализмот и искуството. Не можете вие некој да ставате партиски заслужен кој што никад не немал искуство. Еве, гледаме сега, например, со овие опозицијата покажа голема сериозност со техничката влада и поставувањето на министрите, кои што има промена, сериозен бекграунд. Имаме еден квалитетен адвокат на местото и резултатите се гледаат веднаш. Ѓоко Велковски како министер за труд и социјала, прекрасна личност, со интегритет, со искуство, со знаење, со познавање, со човечност на вистинско место и останатите. И тука треба да се гледат работите. Не да ставите некој дилетант, некој лажго, некој придојден, некој кој што се трчал за да добие функција, меѓутоа на таа функција не знае што да прави и прави голема штета на државата. Затоа партиските заслужни нека си се и тие не треба никогаш да се лутат. Зашто некој, зашто одлучил председателот на партијата или највисокиот совет кој да е централен извршен комитет да постави негде некаде професионалец кој што во секој случај треба да има да исполнува одредени норми. Не можете вие да ставите некој кој што е далеку од матрицата на ВМРО или од матрицата дека Македонија треба да биде таква каква што ја имаме ние што си ја сакаме, и односно ја имаат и во партијата како програма, мора да ги прифати тие норми на функционирање, за да биде, меѓу другото, и квалитетен во заштита на националните интереси, и утре кога ќе дојдат да му понудат нешто, да не крева рака без везе. Така, да не биде спотер на власта извршна, туку да биде ограничувач на моќта на извршната власт. Тој е улогата на председателот. Е, така, она што тоа... не беше Пендаровски никогаш. Да. Видете, таков јас ќе си дам слобода да го наречам циркузант и лажов, значи не треба да се повтори никогаш на Македонија. Значи јас мислам дека до сега го имавме најлошиот председател што може да постои од кога и да постојала Македонија. Главната мантра на актуелната влада на заминување е дека опозицијата е онаа која што ќе ја врати назад Македонија, па руски влијанија тие биле за ЕУ, за Западот, а целата приказка се води, повторно се сведува на она руско влијание. Каде го гледаш руското влијание кај опозицијата? Видите, глупоста и циркузанството и она што е што се нема чувство за срам, меѓу кои што пак ќе го повторам, еден од често пати што го споменува руското влијание и е председателот Пендаровски. Еве ги и овие ми се малку смешни од дуи, не за Русија, да за Европа или за Америка, што ти ја знам тамо, мислам. Толку да си лигуш за да правиш нешто и да се дотворуваш, јас разбирам. Еве, зошто никој досега не покажа прст на некакво руско влијание, односно не извади некакви доказ кој го прави тоа руско влијание тука и како се одразува тоа, во кој форми е. Тие зборуваат за руско влијание, јас знаеш како го објаснувам тоа. Тоа е како каратистиве кога полагаат за пояс со ката без борба. Значи, катата е борба со замислен противник. Тие си замислуваат дека имаат некакво руско влијание и цело време, за да се додворат до нашите стратешки партнери, бркаат некакво руско влијание. Јас како што гледам, ама воопшто нема никаква заинтересираност на руската политика овдека во Македонија. Значи, во моменталнава состојба, значи, интересите на големите сили се поделени и влијанијата се знаат. Се знае што значи зборот на
амбасадорот европски и на амерички и како тоа влијае на сите функции во државата, а знаеме што значи зборот на рускиот амбасадор, кој што апсолутно е маргинализирана личност, која што дури луѓе се плашат да разговараат со него. Така да во Македонија можам да дебатирам со било кој и со председателот и со сите овие што име устата полна со руско влијание, да видиме, така, да го покажат каде е и како е. Исто така, многу гледам дека, нели, прават поврзување некакво и на ноќни волци, и на мене за некакво русофилство. Апсолутно е јавно, ако треба да кажам, значи апсолутно не се сметам за русофил. Ние во ноќни волци, што ти е тебе, мислам дека и познато, имаме свој кодекс и ние сме кажале дека доколку она што е наш пат, наша идеја и наше залагање што се подудира со нашиот кодекс, може да биде заедно со нас на нашиот пат, но никогаш надвор од тоа. Значи, нашиот пат и овдека ноќни волци Македонија е концентриран и секогаш ќе прави да биде обштествено користен овде во Македонија и да биде патриотски клуб кој што на прво место му се македонските интереси. Тоа што може да посетиме заеднички православни цркви, храмови и така натаму, каде што имаме одредени заеднички активности, бидејќи Македонија изобилува со таа православна култура, култура на јазикот, на словенството, и што некој тоа го препознава кај нас, е добре дојден и ние ќе му бидеме добри домакини. Меѓутоа, Македонија е на првото место, Македонија е над се и пред се. Како што размислувам јас, така размислуваат и сите во нашиот клуб. Семејството, честа, верата и татковината, така? Токму така. Сите главни работи во животот на еден ноќен волк. Ти благодарам што беше мој гости. Ви благодарам и на вас. Ми беше чест. На поканата. Ви благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.